Денес Советот на Обштина Струмица ја одржа 26-та седница на која предмет на расправа и одлучување беа околу 60 точки. На седницата беше изгласан вториот квартал од 2023 година на Обштина Струмица. За разлика од лани, градоначалникот Костадинов вели дека имало 100% зголемување во реализацијата на капитални расходи во вториот квартал. Ке ни треба многу време да ги образложиме сите точки, но јас сум навистина горд и благодарен до сите советници. Најнапред што го изгласа кварталниот извештај, вториот квартал од 2023 година на Обштина Струмица, каде што имаме сериозна реализација и на приходниот дел на буџетот, но особено важни се капиталните расходи и секогаш се предмет на дебата. Вреди да се спомене и вреди тоа преку вас медиумите да го знаат и граѓаните дека во однос на ланската 2022 имаме 100% зголемување во реализација на капитални расходи во втор квартал. Лани ако сме имале 14, сега имаме 28% реализација на капитални расходи и нормално тоа советниците го поддржаа на со мнозинство гласови. На припадниците на територијалната противпожарна единица во Струмица ќе им се овозможи и бесплатен паркинг. Ова е резултат на ангажманот на струмичките пожарникари во мисијата по резорнатиот земјотрес во Турција. Една од важните точки беше овозможувањето на противпожарната единица, на припадниците на противпожарната единица да ги ослободиме од поедно возило да ги ослободиме од плаќање на паркинг во град Струмица, со тоа покажуваме една благодарност кон тие луѓе кои што се грижат за нашата безбедност и кои што се секогаш први, независно дали станува збор за природна катастрофа, дали станува збор за пожари, дали станува збор за, не дај Боже, сообраќајни незгоди, знаеме дека први се пожарникарите секаде. И навистина ви од мене уште еднаш благодарам за целиот нивен труд. Ова е веќе доказ дека и граѓаните ја препознаваат нивната заложба и овозможуваме да тие служби имаат поубав, полесно секојдневие во Струмица. И нормално, најважната точка според мене е усвојувањето на нацртот на новиот генерален урбанистички план, што практично представува визија за развој на Струмица до 2033 година, земени се во предвид сите статистички податоци. Она што привлекува најмногу внимание, на мој предлог, планерот го предвиде, постоечкото зеленило до сега беше 40 хектари на ниво на територија на Обштина Струмица. Во нацрт предлогот на новиот генерален урбанистички план предвидуваме близу 85 хектари зелени површини. На седницата присуствуваа граѓани и активисти на Здрава Котлина.